Презентацијата на моделите пред голем број заинтересирани млади гевгеличани синоќа беше претставена. Истата за користење на поволностите од кредитите ја извршија претставници на Министерството за финансии со посебно појаснување на условите за младите, не постари од 35 години, кои можат да ги добијат субвенциите од владата, доколку платата на двајцата брачни другари е помала од 1300 евра или доколку поединец има помала плата од 900 евра месечно. Рокот на отплатата на кредитот е најмалку 20 години, со можност за привремена отплата по 12 години за моделот рата или по 10 години за моделот учество. Вечерва караванот „Купи куќа за млади“ почна од Гевгелија, што ни е посебна чест, можеби и затоа што сме можеби веќе спремни за да понудиме и парцели на продажба, затоа што во неколку делови од градот веќе имаме урбанизирани локации за градежни парцели за градба на нови куќи. Овој караван не е само за државните парцели, значи секој и приватен и државен плац влегува во оваа кампања, може да се аплицира без разлика како е купен плацот, дали од државата или од приватно лице. Раководителот на Одделението за урбанизам на општина Гевгелија, Панче Киров, потврди дека општината е подготвена за имплементација на проектот, со тоа што веќе располага со 500 парцели на три градежни локации во Гевгелија, и тоа во месноста Караорман, Касарна и Мрзански рит, кој е во почетна продажна цена од 1 евро за квадрат и можат да им се понудат нивните апликанти. Презентацијата на проектот во рамките на караванот беше реализирана и во Валандово и Дојран.